Владата на СДСМ не е реформска, туку е цензорска. Сведоци сме на почетокот на медиумскиот мрак на кој на дело се го спроведува новата севернокорејска влада на Република Македонија. Имено, вчера неколку македонски медиуми објавија дека раководни лица од владата селективно забраниле пристап на компјутерите на вработените до порталите Курир, Инфомакс, ТВ Нова и уште десетина други портали. Зоран Заев мисли дека ако се читаат само Плус Инфо, Либертас, А1 Он и останатите портали финансирани од СДСМ Сорос, тогаш ќе ги сокрие криминалните и деструктивни политики, а јавноста нема да знае за одбивањето на да се укине радиодифузната такса, да се продолжи породилното или да се сработи било што што е во корист на граѓаните. Скандалозно е само по себе цензурирањето на кое на дело го спроведува. Денес тоа е забрана во владата на Република Македонија. Утре тоа може да се однесува на сите институции и на крај да заврши за целосна забрана и нивно работење.